Да, синоќа на проширен президиум го дефиниравме со членови на ЦК и во претходни консултации. За разлика од ДПМН, ние ќе ги напаѓаме заклучоците на влада, со цел да не му даваме муниција на талат да изиграва уставен судија, односно да толкува устав. И прашањето би било дали сте за продолжување на преговорите со ЕУ, слично како за Преспанскиот, ако текна, со прифаќање на собраниските заклучоци, број тој ќе го цитираме архивскиот број од 16 јули 2022 година. Со ова мислиме дека практично е невозможно да се одбие иницијативата, формално правно, и затоа одиме на оваа варијанта, која што наративот е продолжување на духот на протестите, антивладините протести кои беа најмасовни од кога е СДС на власт, а тоа е против бугаризацијата, значи наративот да биде против, а не за. Значи би се гласало, очекувате граѓаните да излезат и да кажат не. И да кажат не, да, односно против, бидејќи по нашиот закон е за и против. Инаку, во поглед на иницијативата и на ДПМН, таа беше формално правно чиста иницијатива, да бидеме најасно. Значи, ние не се веруваше дека се консултирал со експерти. Да, чиста иницијатива, само што овој се типично силеџиски, значи Џафери е, како да кажам, карактер на човек кој е растен во хиерархиска воена средина и тој командува, буквално. Он има монархистичко однесување. Како јас еднаш на зафрканцијат говорница му реков честити царе, значи како фараон се понаша, без да. Че Гевара ви вика. Па добро, тоа зависи од кое расположение, дали е до 2 или после 2, бидејќи му се различни расположенијата. Сега дали е ручан или не? Дали е ручан или дали е нешто друго да не кажа. Значи, поентата е дека сега се оди согласно членот 24 од референдумот, од законот за референдум, го имам пред мене, само да биде појасно на гледачите, се оди на ова што ни дава дека референдум на државно ниво, ние ќе бараме задолжителен референдум, може да се распише за одлуки донесени од собранието или за изјаснување на граѓаните за други прашања за кој одлучувало собранието, што значи дополнителен. Имено тие други прашања за кој одлучувало се овие заклучоци кои ние ги ставаме на референдум. Проблемот на заклучоците е во точката 1 и во точката 3, каде што на мала врата, инаку ако ги читате, заклучоците се топ, си викате се е заштитено, јазик е заштитен. Меѓутоа, точката 1 ја внесува преговарачката рамка, тоа се трите документи кои што не ни ги даваа нас како пратеници, па моравме да ги бараме накнадно да ни ги доставуваат. И во Г3Г тоа е францускиот предлог, познатиот француски предлог или предлогот на француското председател. Тие се спорните документи. Значи вие сега не го напаѓате договорот со Бугарија директно како ВМРО да помогне, не го напаѓаме за да не ни францускиот предлог. Да, меѓутоа не директно францускиот предлог, бидејќи во тој случај тоа се документи на Брисел. Да, бидејќи во тој случај Џафери ќе рече тоа не е надлежност на собранието и ќе биде во право. За да не биде Џафери во право, собранието самото се како си даде автогол практично со овие заклучоци. Тие сакајќи да покажат некоја си општо народна поддршка, бидејќи народот 75% беше против, и тие со албанските партии направија мнозинство од колку таму 60-70 нешто пратеници, колку што гласаа за овие заклучоци. Инаку овие заклучоци не мораше да поминат низ собрание. Да, можеше со одлука на влада. Меѓутоа, кога веќе помина, собранието си даде автогол. Ние баш тогаш со Борис пред да поминат ги повлекоа. Не знам дали знаете тоа. Беа предлагачи Јован Митревски и овој од ДУИ, како се викаше министеров Арбер Адеми. И пред гласањето тие ги повлекоа. И јас антиципирајќи што би се случило и како, бидејќи и планот бе наш уште тогаш беше за референдум, се викам овие ни го открија планот веројатно и нема да гласаме, туку ќе поминеме со прост премин, бидејќи деловнички Џафери можеше тоа да го направи. Во смисла кога ќе заврши дискусијата после она фон дер Лајен или како се Урсула што дојде, нели имаше расправа еден ден и он можеше да затвори да рече со тоа завршуваме со дискусија со прост премин. И тогаш
немаше да има акт, ме разбирате? Немаше што да се спори на референдум и ќе беше многу потешко да се изведе. Меѓутоа сега се напенали собранието сакајќи да демонстрираат сила и не знам некој еу фундаментализам и сега имате акт кој што согласно закон за референдум ние го ставаме на референдум и сега рацете на Џафери ќе бидат прилично врзани за одбивање. Тој, како што кажав, и претходно не можеше, но сега тоа се разберечам.